Завршени се подготовките за одржување на традиционалниот фудбалски турнир Драганица Куп, чиј организатор и домаќин е фудбалскиот клуб Осогово. Од клубот најавуваат дека турнирот е веќе закажан, а бил обезбеден и победничкиот пехар, дипломите и наградниот фонд. Во објаснувањето стои оти досега не се одржал поради објективни причини, односно, иако бил планиран за 25 март, лошите временски услови и снегот на теренот на стадионот Никола Мантов биле причина за негово одложување. Исто така дошло и барање од две екипи учеснички да се пролонгира неговото одржување. Од фудбалскиот клуб Осогово велат дека во координација со учесниците, организирањето на Драганица Куп 2018 е закажано за 15 април, но останува непознато дали тоа ќе се вклопи во распоредот на Фудбалската федерација на Македонија, која последните две кола од регионалната пионерска и од регионалната помлада пионерска лига ги одложи. Инаку, турнирот Драганица Куп 2018 ќе биде за возрасна категорија фудбалери родени 2003 година, а на истиот, покрај домаќинот и организатор фудбалскиот клуб Осогово, учество ќе земат и екипите на Слога од Виница, Плачковица од Радовиш и Беласица од Струмица.